Со Народната банка во светот на финансиите. Препораки за безбедно користење услуги од електронското банкарство. Во услови кога поголем број трансакции се прават преку интернет, особено значајно е да ги имате предвид следниве препораки за безбедно користење на услугите на електронското банкарство. Не споделувајте ги податоците за најава од вашето мобилно електронско банкарство со други лица. Активирајте автентикација на повеќе нивоа или засилена автентикација секаде каде што тоа е можно. Тоа е постапка која што ја овозможува на банката да го потврди идентитетот на корисникот. Се препорачува преносните уреди, како USB стик, да се скенираат секогаш кога ќе се поврзат на компјутер. Избегнувајте користење туѓи мобилни телефони и јавни компјутери. Доколку ги користите, не ги снимајте лозинките. Како да се одбраните од фишинг пораките? Фишингот е облик на измама, при која што со користење лажни електронски пораки или СМС пораки на мобилен телефон или преку социјалните мрежи, некој се обидува да ги добие вашите доверливи лични податоци. Внимавајте! Во пораките најчесто се повикуваат на лажни веб страници, на пример за електронско банкарство, кои што според изгледот може целосно да одговараат на веб страниците на легитимните финансиски институции. Секогаш проверувајте ја адресата на испраќачот на пораките и запомнете дека банките, согласно со нивните сигурносни стандарди, никогаш нема да ви испратат барање да се најавите на електронско банкарство по електронска пошта или преку СМС и притоа да ви побараат ажурирање на личните податоци. Одржувајте го вашиот оперативен систем во ажурирана состојба. Инсталирајте само легитимни софтвери од веродостојни извори и поставете заштита на вашиот компјутер од напади. Препорачливо е повремено да ги проверувате вашите трансакции. Доколку забележите непозната или невообичаена трансакција, веднаш контактирајте со банката. Бидете мудри со парите. Поддржано од Европскиот фонд за Југоисточна Европа.